да не си до мене, а баш би сакал да си тука секој ден. Ти си по Малкумина има на нашата естрада кои може да се пофалат дека имаат фанови и од останатите земји во регионот, па и пошироко. Еден од таквите е и нашиот најдобар вокал Влатко Лозановски, или на јавноста попознат како Лозано. До него секојдневно преку социјалните мрежи пристигнуваат разноразни пораки од обожаватели од нашата земја, но доста е голем бројот и на фанови од земјите, како што се Србија, Хрватска, Црна Гора, Бугарија, Босна и Херцеговина и други. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, кажи, зашто дури и во лето ти си ладна како јануари. Сега сакам да сме сами, што ти фали, само кажи, кажи, зашто дури и во лето. А дека Лозано навистина е внимателен со неговите обожаватели, ќе се уверите за многу брзо. Имено, Хрватката Ива, која моментално живее во далечниот Тајланд, пред неколку дена го прослави својот роденден, а подарокот од нејзините најблиски пријатели беше роденденска видеопорака на која токму Лозано и ја пее омилената песна на славеничката. Ексклузив ја доби оваа видеопорака снимена од Лозано и истата звучи и изгледа вака. А сега љуби ме и гушни ме јако, јако, скрши ме и скрши ме како стакло. Ива, среќен роденден од Лозано. Isuse, molim vas, niste skinuli, ima neka druga Iva, ima neka druga Iva, ima neka druga Iva. Ajde, čekaj, čekaj, zaustavi. Čekaj, čekaj, čekaj. Но реакцијата на Ива е бесцената. Очигледно Ива уште долго ќе го памети овој роденден, а ако нејзината најголема желба е лично да го запознае Лозано, ние од Ексклузив и стоиме на располагање да ја реализираме таа средба. Isuse, molim vas, niste skinuli, ima neka druga Iva. Ajde, čekaj, čekaj, zaustavi. Čekaj, čekaj, čekaj.